Ваница. Участваме во една емисија посветена на еден автор, за чии песни и приказни ќе позборуваме. Јас ќе ви прочитам една негова песна, а вие внимателно ќе ме слушате. Што шепоти требат? Ова е црнечки сон на мало гвинејско дете. За слон со име Џон, што имал пријател верен, некаков мајмун кон. Банани мајмунот берел, го хранел својот слон. Тој својот слон го хранел, а слонот својот кон од диви зверки го бранил. И се бил како сон. Еднаш мајмунот кон по некој скитнички план без својот пријател слон пошол на џунглата сам. Под лисја звона без звон. Сведок бил ноќниот срп и еден нилски кон рече: зад коновиот грб подмолно гепард се влече. Додека далеко Џон со сурва како секој слон банани берел в сон. И станало се за миг. Паднал мајмунот кон в гепардски шепи без крик. Останал сам слонот Џон. В джунгла пак сонце грее, додека еден слон, секако слонот Џон, ни сурла солзи лее по својот пријател кон. И носи в срце бол, и закана една лута за секој гепард зон. И чува далечен сон, с Богом мој изгубен кон. Секако дека ви се допадна песна. Хајде да видиме зошто ви се допадна песна. Мене оваа песна ми се допаѓа затоа што во неа се зборува за едно пријателство и за една тажна разделба. Вистинито е другарството, а разделбата не е вистината, затоа што таа се случувала во сонот на едно гвинејско дете. А знаете ли која напишала оваа песна? Оваа песна напишал Славко Јаневски. Ајде да ми каже некој збор два за писателот Славко Јаневски. Тој е современ македонски писател. Јас прочитав и од тоа разбрав дека Славко Јаневски е роден во Скопје 1920 година. Значи, дечиња, тој пред 52 години бил на ваша возраст. Спомените и доживувањата од своето детство ги опишал во своите многобројни песни, раскази и збирки. Тој е плоден македонски писател и освен за децата, за кои напишал многу збирки, многу песни, многу раскази, пишува проза и поезија за возрасните. Тој пишува за детските доживувања и за игрите со животните.
Дечиња, тоа добро сте го училе. Тој во своите песни може да ве насмее и го открива целиот детски свет. Безгрешен, разигран, весел. Пред 100, а може би уште толку и повеќе години, во градот него било живеел, а може би и не живеел, слаткарот Марко. Него го почитувале сите луѓе затоа што од шеќер, млеко и чоколадо можел да направи се што сака. Пред неговиот дуќан имало секогаш многу деца, и тие секогаш ги лепеле своите носиња до излогот, гледајќи го шеќерниот свет. Кога ги гледал слаткарот Марко, се насмевнул, зашто имал 70 години, а му се чинало дека како вчера да бил дете, исто така стоел пред сладкарските излози. Кога трите дечиња ги земале парите од стариот кулар Ване, веднаш побрзале до сладкарскиот дуќан и му рекле на сладкарот Марко: «Чичко Марко, дани петленце од шеќер, врапче од мед и зајаче од чоколадо». «О», рекол стариот сладкар Марко, «денес татко ви бил дарежлив». Децата му објасниле како парите не се од нивниот татко, туку дека се од куларот Ване. Потоа му раскажале за шеќерното дете, дека тие го лижеле, а шеќерното дете бегало, и како најпосле го земал стариот колар Ване. Сладкарот Марко останал со отворен уста. Најпосле одвај шепнал: «Детето е од шеќер?» «Да, од шеќер». «И има очи од баден?» «Од баден». «Чекайте! Чекайте! И коса! Од чоколадо!» «Од чоколада». Па тоа е моето дете. Моето шеќерно дете. Заборавил дури и да ги послужи децата. Истрчал од дуќанот и право кај куларот Ване. «Соседу Ване! Соседу Ване! Кај тебе едно дете». «Аха. Да, кај мене има едно дете. Го најдов». «Ура! Најпосле, на вистина го најдов шеќерното дете. Го најдов». «Ама, соседу Марко, а тоа дете јас го најдов». «Ако не, ако. Добро, а сега слушайте. Дај ми го веднаш детево да си го однесам дома». «Ама јас го најдов». «Ама тоа дете е мое». «Е, ако, ама јас го најдов». «А дај ми го». «Не го давам». «Ма дај ми го детето». «Не го давам!» «Ма тоа дете е моје, аз го направих по чекер!» «Не го давам!» На суд! И се скарале. А тоа била првата караница во градот Негобило. И таа караница дошла и пред суд. Судијата на градот тој ден го славел 101-виот родендер, а се уште не се покажал и како судија. Имал доволно време и изучил повеќе занаети. Така да на дзидот на неговата куќа пишувало «Бербер, судија, крошнар, часовничар»,
лекува од забни болести и настинка. И токму сега наеднаш се скарале 21-ви соседи, Слаткарот Марко и Коларот Ване. Кога дошле пред почитуваниот и славен судија, тој ги прашал. Стави ги очи. Да судиш, правда да бараш и сериозен да бидеш. Ај, помај. Зошто се судите, пријатели мои? Го обвинувам овој човек овде, дека ми го зел детето. Овој човек овде може да ме обвинува колку што сака, но детето е мое. Нашел и детето е твоја, а не Слаткарот Марко. Но тоа дете е од шеќер. Овој човек овде е колар, дрводелец. Според тоа детето би требало да биде од дрво, па да биде негово. Детето е моје. Па тоа ќе се едно. Така. Детето е од шеќер и тоа е твое. Детето јас го најдов и сега е моје. Што ме кај тебе, нека биде твое. Ама чекајте, како може да биде негово? Тоа дете е од шеќер. Јас го направив со коса од чоколадо и очи од печен бадем. Тоа дете е моје. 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 Точно, шеќерното дете е твое. Да, така. Но тоа дете е кај мене и сега е моје. Моје. Јас го направив од шеќер, детето е моје. Така, моје. Не е точно. Тоа дете јас го направив со очи од печен бадем и со коса од чоколадо. Детето е моје. Граѓаните на градот не го било веднаш забележале дека судијата не знае да суди, зашто никогаш до тогаш не судил. А не судил затоа што во градот не го било, никогаш до тогаш не се судело. Меѓутоа тука се појавил и грнчарот Стане, кој им предложил да го повикаат шеќерното дете и тоа да каже кај кого ќе остане. Судењето било прекинато и веднаш бил пратен градскиот пандур да го пронајде шеќерното дете. Целиот град останал да види кого ќе го одбере шеќерното дете. Меѓутоа градскиот пандур се вратил и викнал: "Го нема шеќерното дете." Созреало житото, ги сведнало златните класје, па не може да види дека срцата на сливовите стебла се топат од птичји песни и сонце, и дека цедат златни капки смола. Недалеко од воденицата во која што мачарот Марчино им објави на глувците војна, зад голема зелка весело ѕиркаат долги зајачки уши. Потокот блести од зраци и брзајки пее некоја своја старинска песна. Низ посребрен друм патува штурец со виолина под мишка. Мало е срцето во градите на виолинистот. Помало од пиперова семка, но весело. Ке седне штурецот под голем чадор на печурка и ке засвири. А полето ќе го обвие веселост. Треперат црвените булки и капиновите цветови. Заднив од глог, од дрен, од млада врба, птиците ќе се придружат на виолината со својата песна. Мравките влечат пченични зрна, но не се запираат да го слушнат волшебниот звук на звонливите виолински жици. Ке посвири штурецот, ке се напие од капка роса и ке си го продолжи патот. Гази сребрени друмови, препливува потоци на масленкин лист, се качува по пајакова преги и на највисок врв, и свири облевајки се околу себе со радост и песна. Весниците на бубачките ја печатат на копривен лист неговата слика. По нашето поле денес гостува виолинистот Миг Волшебник. И така од ден на ден. Во еден ден, поинаков од оној вчера, а може би од другите дни дотогаш, седна штурецот на синот свеќе и се насмевна. Свиреше со затворени очи така што и жолтите пчели се притаија врз јагликите. Мина под него стара мравка, за миг го остави пред себе својот товар и воздивна. Ја знаеш ли, Штурче, приказната за твојот брат Штурец, што лете свирела, а зиме кога ќе дувнале зли зимски ветришта, тропал на секоја врата и молел за зрно пченица? Отиде мравката со својот товар. Миг волшебник ја заврши песната и појде пак по светот да развеселува. Штурче, кога ќе дувнат зимските ветришта, дојди на гости кај мене. Сега во оджакот на мојата куќа се фаќа пајажина, но зимово тој весело ќе чури. Белиот чад се гледа дури отаде потокот. Топло е кај мене како в чизма. Над нив, на бела брезова кора, стоеше долгоклуна жолна со црвена поштарска шапка на глава.
Удираше со клунот по стеблото и предаваше телеграма на ноките. Так, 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 сонцето е на заот. Потоа како уме запеа жолната. Ако не го најдеш полжавот, побарене нас птиците што не се селиме. Ние, која и да е, јас, еребицата, косот, па дури и последната шлука, ке те стоплиме под крила. И повели кај мене на торта од лешници. Дофрли сивата вервиричка од старо столетно дрво. Зиме сум многу осамена. Ви благодарам на сите. Ке дојдам и ке ве побарам. Ноќта ја прими телеграмата на жолната и се спушти од планината со русокосото прозирно по свој часонот. Цветовите се затворија и ги наведнаа главите. Заспаа и бубачките и птиците. Месецот, жолтоглавиот овчар, дојде да ги пасе на небесната ливада звездите и да бдее був да не исплаши некоја сеница. Преморен од патување, штурецот миг волшебник ја остави виолината под еден цвет и пред да легне ги помоли светулките, ноќните стражари на полето. Златни звезди, причувајте ми ја виолината до сончевото изгревање. Наутро ќе ве развеселам со мојата песна. Миг волшебник се покри со лист и заспа под една печурка. Заспа и сони дека патува од звезда над звезда со очекуван со радост. Светулките сноја над земјата па не видеа дека ни стревата, кон заспаниот штурец се прикрадуваше темна сенка. Тоа беше бумбарот Дрпко, рамбашата на сите бумбари од три полиња. Тој полека ја излече од под светот виолината и нечујно онака како што дојде се изгуби. Кога отиде далеку пет зајачки чекори и педа повеќе, и уште цел час полжавско лазење повлече со гудалото преку тенките жици на виолината. Место весела песна се слушна жално крцкање и гребење. Во туги раце виолината не беше волшебна. Крадецот на муртено ја заниша главата. И за овакво свирење сите го канале штурчето на гости. Или може би виолината свири убаво само дење? Сонцето ги чу петлите, излезе одзад високата планина, се протегна и зачекори по син пат. Се разбуди и миг волшебник. Добро утро, сонце! Сакаш ли да ја чуеш мојата песна? Се протегна и ја побара волшебната виолина. Не ја најде. Далеку, на пет зајачки чекори и педа повеќе, и уште цел час полжавско лизгање, бумбарот Дрпко стружеше со гудалото по украдената виолина. Верверичката ги покриваше ушите, а полжавот ги затвараше прозорците од својата кукичка. Тие не знаеа дека се изгаснаа најмалите сонца на светот. Не знаеа дека прсна најмалото срце на светот уште пред да прснат жиците на виолината под шепите на бумбарот Дрпко. Црн-црнец, еден бел-бел-белец, побелеле, поцрнеле, поцрнеле, побелеле, од црно на бело, од бело на црно се селена. Црниот на белиот, белиот на црниот. Обајцата на коњи седнале. И многу строго војнички, војнички строго многу се погледнале. Еден црн-црн-црнец, еден бел-бел-белец, еден на друг летнале, еден со друг се сретнале. Им зачукале дамарите, се чукнале и паднале од самарите. Паднале, танале, секој зел топ, обајцата биле стрелци. Белецот пукал на црнци, а црнецот на белци. Од тоа пукање во војната весела, шеховската табла најмногу се тресела. Од тресењето коњите ги загубиле подковите, подковите клинците. Од офицерите вџашени не останале ниту опинците. Еве го крајот на забуната. Круната на црниот крал паднала. Паднала и круната на белиот крал. И останале војниците прецрни, останале војниците пребели, и едните и другите без кралевите дебели. Па црниот црн-црнец, па белиот бел-белец, весело се прегрнале, застанале под бочва со вино и до желудник наврнале. Двајца покојни фараони од Нубија решиле да се убијат. И пошле осите од Арабија на своите осила да се набијат. И на ситни ветренца се расцепил торнадо пресилен. И две слоници на нишка пајкова се обесиле.
еден старец од попокате Петел соопштил јавно дека е дете. Сите околу него на групи биле поделени. Да го остават ли или да го повијат в пелени. И болештините в чудо, вирусите и бацилите, паѓале болни од треска. Како новороденче старецот бил врескав. И откако го повикале и цуцла в уста му ставиле, многу капки вода в леген се удавиле. А јас лично и не се трудам да се чудам, да ги спасувам фараоните, да ги спасувам и осите и на вирусите да им купувам лек, зашто еден старец да не е бебе, па макар бил роден и во минатиот век. Но само едно од сето тоа не ми легнува в глава. Како можеле капките в леген да се дават? Легенот не е бунар со бескрајна длабочина, па на неговото дно капките да починат. Гром ли бие, земја ли се тресе? Волк ли вие или тигар бесента се крева толку силна врева? Ни гром бие, ни земја се тресе. Ни волк бие, ни ту тигар бесен. Јунак пее, возбудено се. Како страшен јунак гази. Чекорите не се бројат. Стегнал враце пушка молив и заденал букви в појас. На друму му се ведне баба. Види каков силен борец. А борецот страшно смуртен подвикнула. Раце горе. Што ке сториш? Тенка баба. Со пушката твоја нова. Крали Марко гордо пее. Неписмени баби ловам. Танка пушка огновита. Со куршуми букви безброј. Со запирки и со точките нишенам равно вребра. Сепак, радост ке ти дадам. Ке пишуваш и ке читаш. Моли баба. Не ке можам вака стара, полна лита. Но јунакот луто гледа. Доста, бабо, доста. Веднаш вези ситни букви со овој молив, поврзот 100 митра лези. Се биеше долга битка. Се истрел по истрел редом. Но бабата в залез румен поднаучи некои 7 ситни китни стројни букви. И се така, воздивно. Се е добро, уште да ме учиш сакам. А јунакот танко пее. И ке учиш том си вредна. Подарок уште утре ке ти дадам книга една. Оваа битка одамна се случила. Не знам бабата тога што научила.